Граѓанското движење Грин денеска до медиумите доставија снимки на кои се гледа дека повторно чади оџакот на фабриката Пејпер Мил и го загадува воздухот, па прашуваат дали конечно се планира да се реши проблемот со загадувањето на воздухот и дали одговорните во фабриката имаат во план да го решат овој проблем. Вчера бевме очевидци дека фабриката Пејпер Мил повторно загадува. Значи, тоа се веќе случува повеќе пати. Дали е до хаварија, до тие машини што ги има таму, до котли, дали е до негрижи или недобро работење со котли или со машини или што е работа, нас не не занима како здружение и како граѓани на град Кочани, едноставно сакаме чист воздух. Тоа не се случува. Што е работа со таа фабрика? Дајте некој нека искочи, нека објасни или нека преземат мерки, дали со субвенции нека си купат други машини или што е работа, едноставно да не се случува тоа. Значи, обеќаа луѓето од Пејпер Мил дека се поставени филтри, бевме, видовме ги филтрите, ама на нас тоа ништо не ни значи. Сведоци сме дека смрде екстремно, значи тоа не е здраво, таа смрдлева. Сведоци сме дека се загадува, дека чади, извесно време се подобре, после некое време па си почне да си чаде, еве, сведоци сме на црн чад. Тие како граѓанско движење досега организира неколку протести, остварија средби со одговорните во фабриката, се уверија дека имаат обезбедено потребни филтри, но сепак проблемот останува и воздухот повторно се загадува.